јас дека се наоѓаме, тоест го отпочнуваме овој мини караван, како да кажеме, баш на правен факултет, бидејќи јас доаѓам токму од правниот факултет и ова не само овој амфитеатар, него и целиот овој простор ми е многу познат и ми е многу мил и многу го сакам. Сум поминал многу нови години тука, дипломирав новинарство, имаше и тогаш фини интересни, да речем, настани, па потек на сите тие што нас ни се допаѓале многу и што сме ги гледали на нели YouTube и слично. Решиме да направиме нешто интересно, нешто што ќе не мотивира, што ќе не заинтригира, нешто кое што ќе си го презборуваме потоа. И се надеваме ќе се го прегледуваме потоа нели на социјалните мрежи, бидејќи одиме и лајв на Facebook. Поздрав за сите што не гледаат лајв на Facebook и сите што ќе не гледаат години подоцна, бидејќи има и такви град. И поздрав и до сите што се во холот што не гледаат лајв, бидејќи како што разбрав немало место за сите да не собере тука. Така да поздрав и до вас што не гледате во холот. Да, не сме го заборавиле, да знаете. Да, окей. Значи, првиот од петте закашани настани Feed Your Brain, храни си умот, како сакате, кој што е дел од платформата Мрдни со прст. Значи, ова е платформа која веќе подолго време функционира, пробува да направи промена, пробува да ја подобри ситуацијата и се надеваме дека Feed Your Brain како пет настани, како серија од пет настани, ќе даде исто така мала поддршка во тоа целово, да речеме, општество да мрдне и да тргне малку понапред и со малку побрз чекор кон прогресот. Во првиот од петте настани, кој што го правиме, како што кажав на мојот омилен правен факултет тука на Кирил и Методи, ќе зборуваат тројца личности кои што се наистина супер, ги знам, ми биле во емисија, но овде ќе зборат малку по-лично, да речем, нема да бидеме во тој некој ток-шоу манир, него ќе си ја кажат својата приказна на ним својствен начин. И би сакал, значи сега со еден аплауз да ги поздравиме Катарина Ивановска, Богдана Царевски и Иван Ивановска, кој се тука. Така, благодариме. Започнуваме со првата од нив. Ми е особена чест да кажам дека таа е единствениот веројатно македонски топ модел и најдобро платена балканска манекенка, така ми пишува Кики, не се љути, ова него зборам јас. Член на светската модна агенција Women, во 2004 се појави на Миланската модна недела и од тогаш до денес се е историја нашата омилена Катарина Ивановска. На микрофон те мога. Добро. Фала за најавата, све кажа, не знам што да ти кажам веќе. Јас сум Катарина Ивановска, како што кажа Жаре, голем број вај да ме знаете, вај да не. Сум манекенка, веќе 10 години живеам и работам во Нјујорк. Ајде да почнем од почеток. На 15 години победив на Look Model Search, кој се одржа во Македонија, но не по моја волја, мислам, никој не ме натера со сила да се пријавам или на избора. Случајно беше. Со мојата најдобра другарка Ана, отидовме да се пријави и организаторите, што беа организатори на изборот, ме замолија да се пријавам. Но знаете, нели сите тогаш пред 10 години, а може би сега, какво мислење имаме нели за воопшто за светот на модата. И јас реков, никако не се пријавувам затоа што татко ми и мајка ми ќе ме убијат. Јас потекнувам од едно спортско семејство, а мајка ми е, акција да се пофалам, жена со црн пояс во Македонија, а татко ми е ракометар, беше најдобро десно крило во Македонија, и сестра ми е ракометарка. Јас тренирав тенис, одбојка, све сум пробал од спортови, но и да се одлучив за модата. Победив на Look Model Search во Македонија на 15 години, а потоа следеше интернационалниот избор во Варшава, каде што и таму го освоив првото место. И од тогаш ме следеше некоја добра карма и моите успеси се редеа од ден на ден. Бев во една агенција што беше помала, но не ми се допадна. И потоа се
зачленив во Women агенција, како што каже Жаре. Women агенција е една од најдобрите и ден денеска модни агенции во светот. А мојата прва работа, се сеќавам, беше за италијански ел, со тогаш познатата фотографка Мануела Павези, и едва и чекав да се видам како изгледам на фотографиите, затоа што честопати многу новинари знаат да ме нарачат девојче од соседството, тоа сум ми. И кога се видов со шминка на мене, со толку накид на мене, скапи 100.000 евра, не можам да поверам дека сум тоа јас. Втор мој голем успех беше да станам ексклузивно лице за Гучи. И да ви кажам дека не е баш лесно и често, а девојче која прв пат стапнува во тој свет, да го изберат за ексклузивно лице за некој познат дизајнер. Но морам да кажам дека секогаш или не течело мед и млеко во мојата професија, како и во другите. Секогаш се имало и падови, така што голема желба, веќе кога станав модел, ми беше да ги носам на Викторија Секрет крилјата. Иако сите ние мислиме дека се гламурозни дели, но се тешки 10 кила, па си реков супер слика што не ме одбра. Значи, 7 години поред, одев на кастинг за Викторија Секрет. 7 години поред, леев солзи. 7 години поред, се нервирав зашто не сум избрана. Но еднаш си застанав пред огледало и викам, Катерина, ти си толку свесна и толку сигурна во себе и да знаеш, Викторија Секрет воопшто не те ни заслужува. Помина може би 3-4 години, и точно се сеќавам, во 8 часот за бајле, наутро, ми се јави букарот и ми вика, Катерина, Викторија Секрет се јави за тебе да праша дали си во Нјујорк, дали си слободна да снимаш за нејот каталог. Викам, али слушај, 30 октомври ден на вештерките помина, 1 април исто помина, да молам вакви шеги, немој да ми правиш затоа што знаеш, Викторија Секрет е сепак Викторија Секрет. Викам, не, дури ние се зачудевме зошто баш за тебе. Викам, добро, кога имам снимање, тогаш, добро, значи 3 дена само на вода. И Катерина си го врза тоа во крпче, 3 дена стварно само бев на вода. Снимам два пати за нив, еднаш за нивниот каталог, еднаш за нивната веб страница. Потоа, но заборев да ви кажам, кога бев во Нјујорк беше многу смешно, затоа што имам само 15 години, а сестра ми на 23 тогашни години ме чуваше мене, значи мајка ми и татко ми имаа толку добар баванизе, што дете отиде во друг континент да чува дете. И за среќа нејзина сум таму каде што бев. Мајка ми е може би најголемиот мој критичар во мојот живот. Например, знае да ми каже, те молам кога збориш, немој да се креведиш. Или те молам, сликај го левиот профил, немој да искам затоа што носот е голем. Или те молам, застани пред да се насмееш, вежбај пред огледало насмевка. Но мајка ми е исто тука моето рамо за плачење. Секогаш кога имам проблеми, независно дали работа, дали љубовен план, мајка ми секогаш таа верно ми кај се така, или најдобрите другарки. За да го доживеам овој голем успех, морам да го пофалам и мојот татко, што ја пропуштил шансата да биде светски познат ракометар. И кога пред да наполнам 18 години, требаше некој да го подпише договорот. И татко ми беше тој што ми ја даде зелената карта и рече, ако јас не сум направил ништо во мојот живот, тогаш керка ми ќе ја пуштам барем да трага по тоа што го замислила. Цел овој живот ме мотивираше секое моје ново снимање, предизвикот да бидам на насловните страници, како што се Дива и Максима, нека сум ги заборавила било много давна, да снимам за познати списанија како што се Ел, Вог, Космополитен, да бидам на модните реви како што се Гучи, Валентино, Диор, Долче Кабана. Не се фалам стварно, така сега малко се искача, нека набројувам. Стојте се подсобам. Да бидам ова што сум и денес, како што и во секоја работа, не само во модата,
постои процес на развој на еден човек во, на било која поле. А, во модата е моделот секогаш да се грижи за својот изглед, како изгледа, секогаш на кастензи да оди свеж, со, со здрава кожа, со, со здрава коса, никогаш да не е мамурен, да не се, да нема, да не се расправа со агенцијата, затоа што иако ова индивидуална работа, она сам, сама ги носам, нели, одамно снимање сама, јас не работам тимски, но сепак мора да се споиш во тоа семејство што се нарекува агенција, затоа што сепак букерите знаат што е најдобро за тебе. Кои работи ти прилегаат на тебе, а кои не. А, много често бев сама, но морам да признам, може да звучи смешно, секогаш кога джогирам, трчам, а често тоа го правам, тогаш сум сама на себе и тогаш многу размислувам и тоа е период кога уживам. Не само што со спортот, нели, моето тело зависи од тоа да бидам фит, а джогирањето ми помага, но многу и ми помага и да мислам и да ги ставам сите коцки на своје место. Пред година, не, пред 9 месеци си попораснав детето, пред 9 месеци се реализирав и како мајка. 80 години со мојот партнер, се договоривме нели дека тоа е следниот чекор да се биде мајка. И тоа е едно пребаво чувство, но не дека јас нешто бракам кариера, но се враќам. Еве веќе утре заминувам да работам. И тоа е едно пребаво чувство, се надевам дека на сите еден ден ќе се оствари. Но откако се породив, сватив дека уште сум желна и уште сакам да работам и не се задоволувам, задоволувам со просечноста. За мене тоа не постои. И никогаш не се споредувам со луѓето подоле од мене, туку секогаш гледам да ги стигнам, да ги добрам луѓето што се над мене и што се подобри од мене. Така што немам подобра порака да ви дадам од ова што е на, како се знам, на Бимов, на екранот, прочитај ми ја пораката, да ја заборев. Биде најдобрата верзија од себе си. Само погледнете се во огледало и секое утро ви кажете дека можете, дека ќе постигнете тоа што го сакате со доверба, со дисциплина, со желба за да го зграбите секој свој момент и тоа е тоа. Да желиме имамо се уште малце апелиц. Катерина, пиламе доброто верзија од себе си. Кики останува тука со нас, ќе имате можности да си поставите прашање на крај на Q&A, така да што и да имате за неа, запишете си на телефончињата за после тоа да ја прашаме, нели? А ова што имам тука, значи и тоа е една мала најава, значи имаме изненадување за сите присутни тука што се, си ги напишавте имињата кога влегувавте, така? Да, и ги ставивте во тоа фишбол од... Како се вика Кики фишбол? Тоа чудо, тоа не? Знаеме за што правим муаве, де? Ке добиеме, т.е. двајца, не сите, ама двајца ќе добијат од Академска книга и од Feed Your Brain ваучер 3000 денари за трошење во Академска книга. Значи, двајца од нас што сме тука, ќе си одиме дома со ваучерче од Академска книга 3000 денари, тоа ќе го направиме на крајот на сите говори. Вториот говор ќе ни дојде од уште еден одличен човек, уште еден фасинантен лик. Тој е шеф на оделот за асистирана репродукција при клиниката за гинекологија на болницата Аджи Баден Систина и воедно првиот гинеколог кој создал бебе од депрувета или така наречена ин витро фертилизација во Македонија. Ќе ни зборува за својот пат од државна гинекологија до лидерското место како најдобар ин витро центар на Балканот. Ќе ни каже за докторската емпатичност, за Хипократовата заклетва, за аманетот од татко му и ќе ни каже што значи да се биде човек надвор од професијата. Да го поздравиме топло доктор Слободан Лазаревски. Здраво на сите, стварно е ова фантастична атмосфера овде, одавна не сум бил вака, тој имам и трема што редко ми се случува. Кога ми се јави Јана и ме покани да
čestvujem na ovaj meeting ili ovaj sastanak. Prihvatim odmah zato što svakogaš i prihvatim ovije predizvici. Međutim, puta razmisliti se rekov zašto me odbrane mene, što je to, šta li sam uspešan čovjek i tako natamo. Razmislim naprijed na rekapitulacija na moj život, ovo je 59 leta. I mi se stvari stvarno interesan. Uspeh, prvo, nije site sakome da bidemo uspešni, normalno to je čovječ, pogotovo ova civilizacija, сегашна, овој модерен, западна цивилизација. Што е тоа што не тера да бидеме успешни, дали да бидеме први во нашите професии, во медицината, спортот, правото, архитектурата, глумата, уметност и така натаму, да бидеме референтни, да не цитираат, да учат од нас. Може би успех да створиме нешто, семејство, нашите деца да бидат подобри од нас. Да прочитам денојве дека во многу западни земји за прв пат во историјата на човештвото оваа генерација деца се послаби од родителите, што е наистина загрижувачки. Може би успех да бидеме здрави со умот, со телото во ова турбулентно време, да имаме здрав дух, или пак успех е да со сите средства се трудиме да постигнеме некој големо материјално богатство и да со тоа стекнеме мојот да раководиме со другите луѓе, да влијаеме на нив. Јас, за разлика од другите соговорници, моето поимање на светот и воопште мојата животна филозофија ја стекнав во некое друго време, каде што имаше само обични телевизори во која беа во зачеток, каде што имаше, кога излегувавме со девојки, само може во биртија, последната пијачка беше 9 типов. Тогаш се створија Бони и Ани, првите кафичи, Мусандра, Диското, Панорама. Една сосема друга филозофија, каде што најмногу од све не интересираше. Друштвените мрежи ни беа фактички собиралиштата во малото, кај нас е на самопослуга, кога се враќавме и тука ги дознававме сите работи, значи немаше ништо во тоа време. Мене лично најмногу ме фасцинираше филмот, редовно одев на сите пресни, некои филмови ги гледав и по неколку пати. Најмногу ме фасцинираше ретроспективата кога дом на младите, сегаше Младински културен центар. Нарочито италијанските и француските режисери во тоа време, Роселини, Висконти, Фелини, Трифо, Годар и така натаму. Моја животна желба тогаш беше дефинитивно да се одлучам за филмска режија, која не имаше новија простори. Во тоа време, нели, имаше во Чешка една школа, многу наши режисери во тоа време отидоа таму, една стварно одлична плејада на млади режисери, Паскаљевич, Горан Маркович, Горан Запранович, така натаму. Али не се случи тоа, имаше тука некои причини, нели, тогаш млади ли е, сите, кога сме млади, сме лево ориентирани, анархијата е наша филозофија, сакаме да мишиме табуа, сакаме да бидеме максимално слободни, не признаваме авторитети. За разлика од сега што се све спротивно од тоа, значи конзервативец, сакам сигурност, домот, семејство и така натаму. И во тоа време влегов во некој конфликт со некој професор и тоа се преле на некој поширен конфликт и така, да не ми се исполни желбата, немаше услови. И решив да студирам што било. Татко ми го искористи тоа, секогаш сакал да биде доктор, неговиот татко го натерал да биде инженер и беше прв инженер по сообраќајен, дипломиран инженер во Македонија. И ми рече да студирам медицина, што ја прифатам. Викам, свете, завршам, па не работам тоа. У почетокот сакав одма да се отпишам. Значи, првата година, две, ама се зинам, викам, ќе завршам, па што сака да биде. И како што бидна, све повеќе и повеќе како се приближува према клиничките предмети, ја засекам медицина. Не да ја засекам, него едноставно се заљубив медицина. Завршив со просек 9.27. Во тоа време имаше акции на вработување, три акции поред, една-две години, ние фативме втората акција.
И най-добро беше, што врв таму беше успехот, склоностите, не знам, познавање на јазици и така, додека чекањето не беше толку, така да влегов во таа акција. И сега треба да заокружите што сакате. Јас заокружив хирургија, и тоа абдоминална, тоа е кралица на хирургијата, за мене кралот е кардиохирургијата, и тоа тоа што имаше кардиохирургија, и сега во јавното здравство не е нешто развиено. Второ беше кардиологија, почетоците на интервентната кардиологија во светот, тоа што е стентирање и така. Од страна на мајка ми многу луѓе почината и роднини имаат инфаркт и мислев дека тоа е еден начин да влијам на луѓето да ги спасам. И трето, случајно заокружив очи. Во тој, кога дојдоа резултатите кои каде примиле, јас се гледам на гинекологија. 10 да имаше, да заокружам, гинекологија немаше да ја заокружам, никој. Тогаш дојде и наш еден, за прв пат се сретнам со еден мој имења, доктор Накулевски, кој исто како мене ги заокружил овие три, он пада на гинекологија. И ето, тој ден и денеска судбината не врзува, заедно с неја толку години, заедно ги поминавме сите предмрежиња и отварање на болници и сето тоа. По почетокот се бави со акушерство, и тоа најмногу ја сакав онкологијата, туморите, оперативата, и таму поминав многу долг период. Тука се ја гледа филнината, меѓутоа, и се разреди академската, почнав припрема на докторат и така натаму. Меѓутоа, како што најчесто бива, не иде тоа така како што ќе го замислите. Тоа се смени, тој е еден страшен удар во обштеството, за нас не, ние го дочекавме непрепремени, дали тој период промена не само на политички систем, економски, друштвен, социјален, секаков. И одеднаш почна тоа да има влијание во ние наши клиники. Се сменија некои политики, некои власти, некои луѓе вака се протнаа да бидат таму одеднаш. Неколку, ќе ви кажам само неколку примери што ме натираа да на таа раскрсница не одам право, не го одберам лево или десно. Значи, имаше еден професор од Хамерсмит Хоспитал во Лондон, кој држеше курс кај нас за микрохирургија. И ние од цел души мене ме одбра да одам таму. Меѓутоа, пошто не одбра една колешка што требаше да оди, стипендијата целата пропадна, на година дена не отидов ни јас. Се смени власта, од оперативна гинекологија ме префрлија на стерилитет. Јас стерилитет, осим на специјалистички испит, поима немам, се не знаем што е, нити гормони, нити репродуктивна ендокринологија и така. Меѓутоа, кај што најчесто бива, непријателите најмногу ти помагаат, многу повеќе него пријателите. За тие неколку години го научив стерилитетот, научив целата ендокринологија, научив системите, почнам да читам таа сфера, да пишувам трудови во таа област. Што се случи после? Дојдоа стипендии за лапароскопска хирургија, ако не знаете, тоа е една минимална инвазивна хирургија. И требаше јас прв, меѓу првите почнам да се бавам со таа проблематика на гинеколошката клиника, меѓутоа не ме одбраа мене, пратија тројца млади што не видела лапароскоп. Со среќа двајца од тие се сега врвни, едни од Екајнас и едни од ТБ Ремирик. И третата случка, кога почнаме да размислуваме за отворање на инвитро на болницата, имаше една стипендија за во Антверпен во Холандија и нормално ме викна директорот, ти ќе одиш, ти одиш, тој, не знам што се случи, па завршу фиока и не одиш. И тоа ми прикипе и плюс тоа време кога ги гледав овие ситни шверцери што беа магационери и не знам што у тоа време станаа богатоши, возеа коли песни, јас едно фичо скапано, деца во едното школско, едното пресовско, викам, јас си одам во клиника. И бев меѓу првите тројца што напуштија клиника. За среќа, татко ми ме подржа, што ме зачуди, мајка ми се бунеше, сите сакаат клиника, се тепаат и си одиш во клиника. Ја викам, си одам, па што сака, нека види. Во почетокот, ми беше многу тешко. Затоа што ние сме на некој начин хирурзи и оној што ќе пипне нож од нас не може да го извади веќе. Му треба крв, сака оператива, цело време му е тоа помага. Меѓутоа се снајдов, почетокот работев кај
колега, пошто немам средства, после сам си отворив, Дракулевски колега да дојде со мене, творивме една супер ординација. Имаме таа среќа меѓу првите да бидеме, да имаме многу добри пациентки, многу целата естрада, многу влијателни пациентичи и мажи се многу влијателни. И одеднаш дојдеат пари, стварно. Мислам, тогаш дури непримремено ги дочекавме пари. Дојдоа како алба, тоа што немаше ништо, се решил кеш, пријавни си на минималец, кој си идавме дома, навечер не знаеме што да пренесам пари. Во еден ден, да, во еден ден може би една плата и дури не беше две плата. И тоа траеше таа еуфорија една година дена, та она што ти кажам, почна да ми фали многу таа болница. И тоа се договоривме, дај да ги искористиме овие влијанија што ги имаме. Почнавме нека комуникација, едно време бехме заедно со Жан Митрев, он дојде од Германија, нешто со Гриновски, меѓутоа знаете какви се докторите, многу светни, и лака ќе биде однака. Напуштивме све и ние двајца се платихме со неколку инвеститори, така на крај ги одбереме овие инвеститори што си сега, затоа што има готов објект скоро направен и ја почнаме. Ни дадува огромна слобода, што сакаме ние да правиме, и ја почнаме приказано. И во тоа време беше многу видно, прв пат сега сваѓам, работел во болница, да не верувам и дека било кој доктор знае што значи болница да се направи. Од техничка се. Тие гасови, операциони сали, мислам, тоа е страва на нешто. Човек да направи хотел е голема работа, е пута 10. Бевме во многу центри из Европа, многу болници, видовме, досетни архитекти и на некој начин го стопивме тоа. После бевме во многу сајми, набавивме опрема, све што треба и завршивме. Крајот на 2000 година го завршивме целиот проект. И враќајќи се од еден сајм, писал тоа негде крај на октомври, ноември 2000 година, во авионот седнавме да правиме сега да го пополниме кадарот, што кадарот е најбитен, нели? Јавната куќа не ја прават кревитите за висите, тоа се знае кој, така и ние седнавме, нели, да договориме што има на пазарот. Кој ги неколози би сметале дека може да дадат нас, анестезиолози, педијатри, се разбират, сестри. Направивме еден список од тие два сата и си ги поделивме кои со кого ќе разговараме. Се рекоме, ќе им даеме фора, тоа е ли месец една да размислат, имаме време. Јас со првиот што разговарам, постарот не знае што беше најста, другите беа негде плюс минус две години наша генерација, он прифати од доктор Јовковски, рекам, чекај, размисли моце. Не, тоа е. Вториот што разговарам, ми се јави од редата, третиот вечерта ми се јави така, сите прифати. И на сите беше истиот одговор. Ти че молиш, мора да успее тоа. Исто се случи и со доктор Дракулевски. И тогаш мене ме фати паника. Значи, таква паника ме фати, собравме за почеток 60 луѓе, 70, колко ја отворивме. Викам, што правиме сега? Овие сите дошле тука, а ја ќе се снајдам, ќе се вратам во ординацијата. Меѓутоа што е, ја зеам на душа толку луѓе. Али гледа Господ, не сака, овие што беа од страна, што не ги поканивме, како што е нормално, сите вика добре, и сите имате колесо под 4 врати, ќе бидете таксисти, само овој стари од Јовковски имаше еден стар Форд Проб, со 2 врати, не може ни таксист да биде. А ние тргна работа, тој слива, гледа Господ, си ги поделивме задачите кои што ќе се формира, имаме отворени врати, пари за едукација и така, јас отидов одма во Софија, месец дена, потоа во Лјубљана, па уште неколку центри, и секаде кај што одев ми вика, знаеш што, година, две, нема да имаш успех, не се секири. Ќе дојде со време. Добро, вика ми. Што се случи, првата пациентка не остана, втората одма остана примена, а таа првата, вториот пат остана примена. И тргна работа. Значи сега во јуни, тоа првата певеќе полни 17 години, и веќе тргна работа. Во тој момент влегов во многу кругови, бе поканет предавач из цела бивша Југославија, медитеранските земји, влегов во некои, како представник од Македонија во
Но главното изучение па е што, што е за нашата проблематика. И полега тргна таа приказна. Да, сега веќе едини кои го признаат, со кога разговарат, комуницираат во таа сфера, сум јас. Теја дури ги одбивам, имам стално некој покани предавач, веќе не ми се бивари, имам и други приоритети. После неколку години, имаше еден период, каде што имаше некои расправи меѓу газдите ламо и таму, и ние понудивме, ај, да ја земе под Кирија, кажете колко и Кирија, сами ја раководи на болницата. И тоа беше еден сварно еден извоз. И они ли рекла, 20 милиони денег, 33 000 евро. Нема проблем, прифатив мене. Не само што добре раководев, не само што исплатјавме на време Киријата секој први, не само што им покачиме плати на асистите, ја обновивме опремата, него си телевно што по една дивидента, што една плата колко што имам. Кога видаа дека погрешија, да 4 години беше договорен, ни една година не оставија, одма се вратија назад. Во тоа време бехме први на овие простори со таква полница, кога го видаа успехот, они одлучија да направат уште по-големо и сега е тоа веќе еден монструк од полница со 1100 работини, ја 50% не ги ни познал. Така да, тоа е. И затоа мислам дека оние што ти мислат точно, некогаш може и да ти помогнат. За се ова вака да успе во почетокот многу се работеше, а дури децава не ги ни видов кога беам мали, дежурства и на клиника имаме многу едукација, специализација и така натаму. И тоа важни се уште неколку работа за да може човек да го издржи во темпо, поготова сега. Прво е физичката активност и спортот, како што рече Катерина. Тоа е многу помага. Јас со цикла сум се бавал со тоа. На клиника која работа фудбал, трчање покрај Варда, после планинарење до пред 12 години го открив велосипед измот. И тоа ми е страст, тоа не е ни страст, не знам, може да е болест, може да е некоја навика, не знам, некоја е дрога. Не можам, пак 3-4 пати недолго да се повозам. Дека околу 10.000 км годишно правам, за споредба со автомобилот правам само 5.000. И на работа кога можам, бидам се стоково. И втората работа, морам да го кажам, ова е семејството. Значи, сеѓавам, чаре ме подсети тоа да го одборевме. Татко ми почине, имам 37 години. И пред да почине, имаше некоја терминална фаза на болест. Ми рече, не ви остави ништо. Писле се смисла материјално нешто. И он, како можеш така да кажеш, и мене и сестра ми помоја, тато не е стоматолог, тргна напреј своја кариера во приватното здравство. И он, како може да го кажеш, тоа го си створил, си направил вака како што сме. И тоа што реков е на работа. 10% од ова ја да можам да пренесам на моите деца, ќе бидам најсреќен човек на свет. Еве сега која мојово семејство, сид ми е, веќе има, мислам, веројатно сега брзо ќе прави свадба, се надевам. Тирка ми е помала, се породи пред 5 месеци, она си има свое семејство и мислам дека стварно децава сум ги на некој начин влијал да парем, ако ништо друго, гледајќи го, кој мој пример, сум ги издал на некој прав пат. Па, благодарам што ме слушате. Доктор, и мајка ми се надева исто. Знаете дека се е тимска работа, дека ни еден успех и убаво нешто не зависи само од баш една индивидуа, па така, освен тоа што на Feed Your Brain платформата, да речеме, Мрди со прст колаборираше со еден на еден маркетинг агенција. Ја би сакал посебно да го поздравиме не само правниот факултет, туку и Ѓоко, Нате и Ана, кои што се најзаслужни за добрата организација. Остануваме со
третиот говорник на овој настан, значи ми преостанува да го најавам или да ја најавам генералната менаџерка на првиот веб сервис за крупно онлайн купување во кој веќе подолго време прави вистинска револуција. Се наоѓа на листата на успешни млади луѓе под 30 години на магазинот Forbes за Европа во категорија малопродажба и е-трговија. Води здрав бизнис, здрав живот и од неа треба да се учи за многу работи, а најмногу за тајм менеджмент. Да, тоа го знам од лично искуство и од лични разговори со неа. Чест ми е да ја најавам и да ја поздравиме Нина Ангеловска! Гледате думата го? Овој човек ќе го крстиме денес кај Мирко. Мирко малко е утнал работата. Мирко мисли дека ова е Google, Мирко мислам дека не е во текто со технологијата. Мирко сега нема да научи како да направи делит, туку Мирко ќе го викне Мустафа да стисне делит. Оваа девојка ќе на крстима Маја. Иначе Лейси од Black Mirror, ако не сте гледали епизода, ме препорачувам. Маја, годината е 2025-та, а Facebook прави промени во алгоритмот и сега сите луѓе имаме ранг и рангот да дефинира како луѓето не прецепираат во обштеството и каков пристап ние имаме во обштеството до услугите. Маја имаше рейтинг 4.4, ама вчера е падна на 3.1 и сега е преокупирана и премногу загрижена како ќе го врати својот рейтинг. Маја е обседната со незиниот рейтинг и денес не сме далеко од реалноста. Сите ние ги прецепираме другите луѓе спрема тоа кој на кого стиснал лайк, кој на кого дал каков коментар и тоа ја крира вашата прецепција подсвесно за другите луѓе. Нема да ми биде чудно ако за некоја година им слушам дека децата на мајките им викаат мама дај ми 300 денари за видео. Кој ми ги лайкнал сликите на место, дај ми 300 денари за да излезам со другарките. Што е поента на нова? Ако само бевме барем приближно толку преокупирани со знаење како што сме со социјални медиуми, светот ќе беше подобро место. Ако се надпреварувавме со знаење на место со лайкови, денес ќе бевме многу понапред и Македонија ќе беше многу понапред. Македонија е една од четврта земја поред по најкористен интернетот за социјални медиуми. А денес кога дигиталниот свет е поважно од било кога да бидеме способни брзо да примаме знаење и да го храниме мозокот, затоа што технологиите пребрзо ги менуваат работите и животот е пребрз денес. Значи, дигиталните технологии предизвикаа промени во начинот на кој размислуваме, начинот на кој комуницираме, начинот на кој се дружиме, во било која сфера од нашиот живот. Дали знаете дека кратците, 80% од нив ги користат социјалните медиуми, како Twitter, Foursquare и Google Street View, за да проверат дали сте дома? Или дека кратци во Америка користат Pokemon Go за да ги намамат своите таргети на одредени локации. Дали сте свесни колку брзо се менува технологијата и колку е денеска поважно брзо да ги прибираме информациите и брзо да учиме? Дали го користиме нашиот капацитет максимален? Просечниот човек едно истражување покажало дека далеку помалку го користи мозокот од потенцијалот со кој располага. Да, има луѓе кои што имаат таленти, ама ниједен талент немаше да биде реализиран во надпросечен успех, ако не беше вложено часови учење, знаење и напор на работа. И покрај тоа што има некои таленти, има и многу добра вест, а тоа е дека мозокот е еластичен, односно дека мозокот се тренира. Како може да го тренираме мозокот? Односно, бидејќи денеска сум тука да ви ја раскажам приказната, еве лентата на еден добро трениран мозок. Мојот. Многу често го добивавме прашањето со Жаре, сигурно му е добро познато и него, и какво е чувство да се биде на Forbes листата. Јас во неколку интервју кажав дека се чувствам кога да сум искачила планината, кога да сум на врвот на планината, која што сум ја качувала 7 години, од почетокот на групе. А кога се качив на планината, ги видов колку други планини има сега за качување, така што качувањето продолжува. Еве како моето започна. Да, на тртите имам, 29 години имам, го фатив последниот воз. Завршив гимназија во Горчаген, додека студирав во Горчаген, одав на многу надпревари, на различни курсови за фотографија. Дури мојата прва практична работа ја отсрив на 15 години во маркетинг агенција, кога мислев дека тоа е нешто што сакам да го работам. Дипломирав во 2010 година на факултетот Карши на e-бизнес, како најдобар студент на генерација, исто така со добар прозак, 996, што му е мислам.
А кога се запишав на факултет, во исто време почнав се запишав и на спортски активности, се запишав на италијански јазик, додека студирав секоја година одав на пракса во различни компании, бев демонстратор во неколку предмети и се пријавував на најразлични натпревари, затоа што натпреварите ги гледав како начин да се докажам самата себе си. И всушност, да заведувам мојата компетитивна природа, ќе ви кажам дека победив на натпревар за пиење во Словенија на магистерска клубе. Над 50 години. Брзина се работеше, не количина. А надпреварот кој што ме потикна да се впуштам во бизнес водите и да го основаме групер, беше надпреварот од НЦ Дил, кога го добив овој чек, ми дадава 300.000 денари, денари, не евра, и ми рекла, ајде сега, почни во твојот бизнес. Работев на некои 5-6 месеци на маркетинг стратегија, добар бизнес план да направиме, да го лансираме, да го спремиме почнувањето на групер, и го почнахме групер во 2011 година, а за лекциите кои ги научив со групер, ќе ви раскажам следните 10 минути. Добро ложам со наука, ова сега да завршам. Магистрирам во 2012, верувам дека е магична синергијата помеѓу наука и пракса и дека секогаш треба да се трудиме да вратиме назад кон науката, па докторирам во 2016 година. И за првото интернационално признание, всушност го добив во 2016, кога еден германски магазин ме број во 100 успешни жени основачи на бизнеси од Европа. А новиот предизвик кој го прифатив, кој стои пред мене сега, пред неколку месеци кој го почнавме, е формирањето на првата македонска асоциација за е-трговија, во која што сум председател и која што ќе се залага за да ја подобри бизнес климата за сите за е-трговијата, односно тоа што го правахме со групер, сега на повисоко институционална пат ќе пробаме да ги елиминираме бариерите. Сега, бидејќи сме тука да го нахраниме мозокот и бидејќи сите вие претпоставам сте свесни дека хранењето на мозокот е многу важно, јас денес на мојето мене имам да ви кажам 10 совети, практики, како сакате да кажете ги, од моје лично искуство, кои што сметам дека биле клучни за мојот личен успех, за успехот на групер, и кои што се надавам дека ќе ги најдете корисни вие и дека утре ќе ги примените и во вашите животи. Првото е перцепцијата, број 1, перцепција кон можности. Ако во 2010 година ние ја погледнавме трговијата, идејата за групер со многу пријатели која споделив, беше, абе не е добар тајминг, сега не купуваат луѓето онлайн. Ако ги видавме реално на картија какви беа условите, помалку од 1% од населението купува онлайн. Луѓето не ја користат картичките за плаќање, а вадат платата и ставаат во джеп. Ако ги видавме сите тие работи, недоволна доверба, недоволна компјутерска писменост, сите тие работи кажуваат дека тајмингот не е добар. Но ние гледавме можност. Гледавме можност дека атрактивноста на понудата во време на економска криза и рецесија и желбата за заштеда е поголема од незнаењето или од немањето на картички или од некористењето. Верувавме дека ќе го промениме пазарот на трговија и дека ќе ги едуцираме и компаниите и корисниците. И денес може да кажеме дека тоа го направивме и тоа беше заради тоа што ние видовме можност, каде што може би другите не видели можност. Така што мојот совет е дека секогаш треба да ги креирате можностите сами за себе, а не да чекате да ви дојдат. Кога зборуваме за можности во земја во развој, има многу бизнис модели. Тоа што ние го направивме е аплицирање на постоен бизнис модел на нов пазар. Има, значи само на Google да пишете без стартапс 2017, ќе видите за 15 најдобри бизнис модели и ќе кажете нема, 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 има, нема, а ова е интересно. Ајде го испитам, да го истражам дали ќе бројдат кај нас. Значи можности постојат. Ако зборуваме за водење на бизнес, тука не е толку лесно. Да. Малце потешно. Односно, ако сме на стартната линија наредани предприемачи од цел свет, другите се од развиените земји, ние сме од земја во развој, отприлика вака би изгледале ние, затоа што прво сме поназад со организацијски, и, значи ние моравме премногу пречки да пројдеме, административни пречки. Ако во друга држава имате 3 сати да размислувате креативно, кај нас 3 сати ги праѓавме на шалтер или во труд како да добиеме некоја информација или како да извадиме некој документ. Ама, на крајот на денот, во Лондон кога бевме во Forbes, бевме горди затоа што сме ги поминале сите пречки и сме таму со интернационалниот крауд кои што биле понапред од нас кога почнувале на стартната линија. Значи, тоа што сакам да ви го кажам е дека денеска знаењето ни е на располагање на сите. Колку тоа ние ќе го искористиме, останува на нас. Број 2, пречки. Пречки ќе има и ако нема волкави камења на вашиот пат, сигурно сте на грешниот пат, нешто не е во ред. Значи,
Секоја пречка кога ќе ја поминате ќе ве направи посилен. А како ќе ги поминувате пречките? Ако овој камен е камен за момент, а инаку е некој проблем кој ви стои на патот во бизнисот или на професионален план, можеме да го, ако имате јаки пријатели, ќе викнете да го избуткаат каменот. Ако имате пријатели рудари, ќе викнете да го ископаат. Ако немате ни такви пријатели, тогаш може би ќе земете часове за качување на карпи и ќе се прекачите преку каменот, затоа што каменот мора да го поминете. Тоа е нешто што кога ќе го поминете, ќе видите горди на себе, ќе ве направи појаки и ќе знаете дека сте поминале пречката што стоела пред вас. Така и во животот, тие силните пријатели се тие околу вас денеска што ги градите и не сваркот што го правите, што утре ќе ви требаат, ќе му требате на некој и требате секогаш спремни да помогнете на другите, нели? А ако немате, ќе научите некоја нова вештина, што може во моментот не ви интересира качување на карпи, ама утре ќе се најдете на маса за вашата животна сделка или на некоја област за вработување, кај што случајно заедничка пасија ќе биде качување на карпи на човекот кај што вас и ќе ви помогне. Така што не се штедете да учите нови работи. Број 3 е само организација, само дисциплина, тајм менеджмент, жаре ве ги спомнав, хвала ти. Значи, тој чекот беше 300.000 динари, не 300.000 евра и ние немавме пари кога почнувавме да вработиме HR, финанси, маркетинг, PR, мораше сите топки да ги жонглираме сами. И денес сум благодарна за тоа, затоа што успеав да научам многу работи, кои што може би во моментот не ме интересира, ама верувате дека на патот кон успехот ќе има многу работи кои што нема сакате да ги направите, а ќе морате да ги направите. Така и во животот, мислам, кој кажал, леле, ама ми се пегла, сега ќе седнам да се испеглам. Значи има работи во животот кои што не сакаме да ги правиме, мора да ги направите. И колку помалку мислите на тоа дали сакам или не ќем, него знаете дека нештото мора да се направи, толку подобро. Број 4 е добар тим. Луѓето ги градат компаниите. Групер е групер не заради нино, групер заради тимот и луѓето кои што стојат позади. Има една изрека која што вика: "We don't build business, we build people and then people build the business." Значи ние ги градиме луѓето и луѓето го градат бизнисот. Ако утре видите некоја лоша реклама, дали е тоа Маша или друг бренд, не важно, ние не правиме лоши, ама добро. И видите некоја реклама и ќе кажете: "Леле, вие групера ма е утна лични лични дизајнот." Не, тоа е човекот што е ставен на позиција да донесе таа одлука. Тоа е човекот што стои позади тој дизајн што го одобрил и креативот. Значи луѓето ги прават компаниите и сѐ што гледате е одлука на некој човек во компанијата. Оваа приказна често ми раскажувам на овие моите сакани добри луѓе. Лина е една од нив, ја го префред. А оваа приказна има една поука, а таа поука сега ќе ја слушнете и сами. Таткото имал два сина, помлад син и постар син. И еден ден ги седнал и им рекол: "Јас одлучив фармата ќе ја додадам на помладиот син." И постариот син буркно се побунил и кажал: "Ама како е патриархално, зошто?" Им рекол: "Бебе, вака, истата задача на 20-те ми ја дал. Треба да купиме нови крави, оди кај Симе и види дали има крави за продавање. Ни треба 6 крави да купиме." Постариот син отишол, се вратил и кажал: "Тато, Симе има 6 крави за продавање, може да ни ги продаде." Му кажал: "Хвала." Истото на помладиот син. И помладиот син отишол и се вратил и помладиот син малку поинаку одговорил. Помладиот син кажал вака: "Тато, Симе има 6 крави за продавање, може да ни ги продаде, една крава кошта 200 руби. Ако е многу не се брза, утре 6-та крава може да ни ги испрача. Ама ако не се брза, ми рече дека за една недела стига многу по-квалитетна роба на крави. И ако почекаме, ќе ни даде подпис за таа новата роба и ќе може исто така да ни ги испрача за една недела." Значи, малце различно, нели? Да. Разликата што го дели просечниот и успешниот е тоа што просечниот секогаш испорачува на минимумот. Ако вие утре работите и ви дадат на работа задача и вратите мејл со некаков одговор и шефот има уште 15 прашања после тоа да ви постави, нешто не сте направиле добро. Нешто не сте ги надминале очекувањата, туку не сте ги ни достигнале. Ако сте помладиот син, тогаш ќе бидете потешко заменливи. Така што трудите се да бидете потешко заменливи било каде, било кога, што и да одлучите да правите. Број 6 е упорност и решителност. Ова е единствениот човек кој што успеа да ме испара шофашевната и да му дам 20 динари. Затоа што беше упорен, значи свирна, пуштив вода, отидов рекверц, напред слеша му беше на крај на денот, му дадов 20 динари, после третиот овој така се откажеше, немаше ги добија, не се откажа до крај, зборах на телефон, ми се насмеа, нешто направи човекот и му дадов пари и ми испара шофашевната и дури беше задоволна. Значи упорност и решителност, многу важно. Само пазата, тенка е границата помеѓу напорност и упорност. Број 7
промени. Единствената константа е промената и за да бидете спремни кон промените, треба да го храните вашиот мозок, да не се плашите од ново, да не се плашите да научите нешто ново, да не бидете резистентни на промените. Во човечката природа ние сите да бидеме на прва резистентни на промена, ама колку побрзо сфатите дека мора да се менуваме, толку подобро. Сите сакаме нели да се смениме, ама никој не сака да тргне од себе и да се менува. Baby steps. Сите ако тргнеме од себе и се менуваме по милиметар заедно за една година 10 см ќе бидеме напред. Број 8, брзина, и тоа не само брзина во работење, брзина во реакција на промените на пазарот. Еве еден пример. Бевме на одмор во Турција со мојот партнер и во тој момент почнувавме една кампања за дестинација Македонија, билборди поставувавме. Го одобривме дизајнот на првата слика што го гледате. Си рековме, апликацијата мобилна треба повеќе да ја промовираме. Добар е овој дизајн, овој не годи. Се вративме и како што возам во Скопје, 15 билборди, го гледам билбордот, еден пратеник, па билбордот, па еден пратеник, па пратеник, па пратеник, па некој наш билборд, предизборна кампања беше од Кумри. И билбордот ја не може да го приметам што е нас, нема да го примете некој минувач. Значи билбордот гледам и вака ми иде да речам не е добар билборд. И одам во канцеларија утре дента и там се собираме со тимот продажби и викам дечки како ви се свигаат билбордите? Ба, добро. И тука нешто разбирате дека не е баш добро, не е баш најболе. А за 3 дена, односно за 2 дена беше ова, донесохме, тоа е истиот момент ја донесохме тука да викам окей дечки променил план, идеме со предизборна кампања и ние вас ќе ставаме на билборди. Пратеници ќе бидете, ќе рекламираме дестинација Македонија. Направивме фотосесија во еден ден и направивме билбордите. Се чудеа малце од агенцијата дека ги менјаме и дека сме спремни да ги смениме од друг од еден ден стоење. Ги сменивме и тоа беше многу добра одлука, затоа што другите билборди имаа многу добар фидбек на социјални медиуми и на секаде и беа зборувани. Тука поентата е дека брзината и флексибилноста на помалите компании се нешто што ви дава огромна предност. Број 9. Конкурентска предност и трудите се да бидете различни. Диференцијација, исто така. Кога одам да зборувам на настани, кога менторирам млади предприемачи, ќе ми кажат да, ама диференцијација ќе вас лесно е да кажете, сега јас архитект сум или некоја друга индустрија ќе кажат, вика тешко е ние да бидеме различни од другите. И викам, ако Амир на пазарчето во Тафталиќа може да се диференцира, нема да ми кажете дека вие не можете. Исти од Патлиќа го продава по-скапо и повеќе продава. И кај него има сигурно еден куп луѓе, кај сториња ставаат, Амир ги смее сите се среќни, плаќаат по-скапо, Амир задоволен, клиентите задоволни. Не верувам дека Амир ги знае маркетинг лекциите или дека тоа што ние тука во вие зидови го имаме учено и вие и јас на економски, Амир работи со желба и пасија и Амир има надпис на кој вика ние не продаваме роба, ние продаваме квалитет. Амир се труди да биде подобар од другите, не да ги саботира другите. Амир не се труди да ги растива патличаните на другите тески, туку се труди како да биде подобар од другите. Тоа е друга пречка со која што, ако одлучите да основате компанија во Македонија, ќе се соочите. Првата година, кога почнавме да се работуваме со хотели, секој месец по 3 сати наместо да размислувам како да го пораснеме грубар, јас седам со инспекторки затоа што не пријавувам. Значи, така е, да, филозофијата и за жал, реалноста е таква. Тргнете од себе и немојте вие тоа да го правите и немојте да го правите тоа што не сакате вас да ви го прават. Трудете се да бидете подобри од другите затоа што саботирањето на другите не ве прави вас подобри. Број 10, следење трендови. Ако грубар не ја лансираше мобилната апликација во 2014, која што денес 35% удел има во продажбите, денес немаше да бидеме тука каде што сме, немаше да бидеме лидер и немаше да имаме над 30% пораст годишно. Во 2014 година седевме на плажа, јули ние тестиравме мобилна апликација и брзавме да лансираме првата мобилна апликација која што има плаќање во неа. Тоа што го правите денес, резултатите ќе ги почувствувате покасно. Значи важно е да се трудите секогаш да бидете во чекор со трендовите. И последно, не помалку важно од било кое друго, пасија. Што е заедничката работа што имаме сите тројца тука? Покрај поддршката на мајка ми и татко ми ги спомнам со ги. Кој што ги поздравувам тука и сестра ми валја тука негде. Заедничката работа е, ако слушнавте од сите говорници, пасијата за работата. 80% истражувањата, ова се едни истражувања од LinkedIn, покажува дека 80% од луѓето не ја сакаат работата што работа. Една третина од животот ќе поминете на работа. Многу е важно да се сакате работата за да бидете добри во неа. Единствениот начин да правите
надпросечна работа и да се сакате работата. Значи, што е заедничко, читав многу блогови, викам, добра, зошто не се сакаат луѓето работата? Тие што, добра, е да видам тие што се сакаат, што е тоа заедничко, зошто луѓето се сакаат работата? А заедничките работи на луѓето кои што се сакаат работата се дека имаат добри колеги, добри шефови, работа која е препознаена, работа што ја сакаат. Значи индустријата нема никаква врска со тоа дали луѓето се сакаат работата или не. Многу е важно и ви посакувам да најдете работа која што ќе сакате да работите, затоа што само на тој начин ќе бидете добри во неа и ќе уживате и фактички нема да треба да работите. Има мала разлика помеѓу работам за да преживеам и ја живеам работата. Јас гордо ви кажувам дека работата ми е хоби и ја живеам работата и убаво ми е. Така што ви вас посакувам да се најдете таква работа. А за крај, да заклучам, би сакала, кога ќе се видите денес во тука, да ви посакам да се размислите каде сакам да бидам за 5 години од сега. Дали јас денес го користам мојот потенцијал? Дали го користам мојот капацитет? Дали го тренирам мојот мозок? Каде сакам да бидам за 5 години? Тоа што го правите денес, ќе ве формира вас како индивидуа за 5 години и во иднина. Тоа што го читате денес, знаењето што го абсорбирате, луѓето со кои се дружите, се што примате позитивна или негативна информација, совет од луѓе што примате, книги што ви читате, се тоа ќе ве дефинира вас утре. Затоа ви посакувам да не го штедите мозокот, верувате дека не може да го истрошите. Не го штедите, не ја штедите меморијата, пробувајте, тренирајте, да мемориирате повеќе, да собирате знаење за различни области, да бидете најдобри во тоа што го правите и хранете го мозокот постојано и бидете љубопитни. Фала многу. Имаш спремано ти, бе? И да се спремано. Сега имаме време, би требало два микрофона да има некаде из публика, така што некак се крене рака кој сака нешто да праша за било кој од нашите говорници денеска. Каде имаме рача, бидејќи е малку темничко тука. Нека помагаат и дечки на Влада, кој да е таму, даре. Каде? Ајде. И чувај го вклучен микрофон. Повели. Прашање за Катерина. Оди ме. Ни кажавте за вашите најголеми достигнувања, за Victoria's Secret, но ја сакам да прашам дали е тешко да се биде модел и какви жртвувања тоа бара? Нешто да ни објасни. Како секој друг работник или мојава работа е тешка, не е така глагорозна како што звучи. Еве, баш преска правевме муабет. Утре веќе заминувам, во Грција имам снимање, но заминувам во 1 часот изутрина, за да стигнам на аеродром во 5 часот, за да фатам лет за Атина, за да слетам на островот во 9 часот, значи не спиена цела вечер, да направам фитинг и веќе утре дента да станам во 4 часот наутро за снимање. А при тоа, треба да изгледам или убаво на камера, треба да бидам свежана, смејана, весела, да се смешкам, а мене ми е тоа плачење. Но не се жалам, тоа го сакам и ќе го правам додека ме држи психата и телото. Лепо добро. Ајде. Таму имаш вкус? Епа, ајде микрофон. Привет, добар. Добар ден на сите. Добар ден до тебе. Први ден беше многу добро во ваше го организиравте. Најдобро поздрав до најдобрата емисија за година ваша попомина еден на еден. И емисијата те поздравува. Нина, ајде. И први на прашањето што ни го постави за 5 години кај се гледам, јас се гледам за 5 години на нејзино место да сум. Ја користам по некојаш групер. И прашањето ми е за идејата, како стана идејата за групер и да попалам многу добри работи има на групер.
Бизнес моделот на групно купување беше основоположен на бизнес моделот за американската компанија која што започна со работа во ноември 2008 година. Идејата ја видов на Google, ја имаше и некој весник, мислам, Капитал. Прочитав за бизнес моделот и истражив повеќе за како би го аплицирали ние на македонскиот пазар. Така што бизнес моделот постоеше, односно беше лансиран пред години и пол, ние го донесовме на македонскиот пазар. Фала. Имаме прашање? Таму имаме прашање, ајде микрофонче. Јас имам едно општо прашање за сите вас. Кој е советот, за кој совет би го дале вие за младите во Македонија, кои што единствениот начин да стигнат успехот го гледаат во заминување во странство? Докторе? Тоа е многу актуелно прашање, не само кај нас гледате во целата Источна Европа, па и пошироко. Денеска има хроничен недостаток, можам да зборувам за мојата професија во цела Европа. Значи, хроничен недостаток на медицински персонал, посебно сестри. Во Англија, во Германија везуваат сестри дури од Индија. Кај нас, од нашата установа, нашата болница, оваа година 15-20 сестри ја напушти и отиде во Германија да работи. Така да, на ова прашање многу тешко да се одговори. Иако кај нас има добри плати, солидни, мислам подобри многу него на другите установи. Сепак се одлучуваат да те чекам. И тука, на вистина, тешко е да се каже, може би и јас, кога се одлучував на овие, да беше таква можност на тоа време, јас веројатно ќе одев. Имав и јас понуди на двор да работам, а веќе имам 45-46 години, меѓутоа го работев и овој мој сон околу болницата. И стварно е ова голем проблем и не знам дали ќе може некоја политичка номенклатура да го реши скоро време. И тоа ќе биде многу, многу тешко за сите нас. Ние сега во моментов не можеме сестра да најдеме, добра сестра. Навистина е многу голем проблем. Ако има некој друг да каже. Јас имам уште една сестра дома, ние сме во Скопје. Може да дојдеме, две сестри сме. Жалам. Мојата професија, знаете и вие, немаме ние мода во Македонија, мислам, ние немаме ништо, па срамот е да зборам сега дали е и колко е развиена модата во Македонија, така да што јас морам да испачам. И жално е што многу млади дечи како вас паметни ги искористуваат странски фирми место нашите. Но не сме ние криви такво, ние обштеството се надеваме за по-добро утрене. Јас би рекла, ние сме обштеството. И во поглед на тоа каков совет да дадам, мислам дека тука имав многу совети да дадам и со стартната линија и тоа дека треба да се бориме. Ако веќе сте тука и ако градите тука пријателства, нетворкинг и врски, можете да работите сега, барам јас сега глобално со дигиталните технологии и интернет, можете да работите и од тука глобално. Ако тоа значи дека светот е отворен, јас патувам барам еднаш месечно на некои конференции и настани со станоци, така што можете да бидете глобал и од Македонија. А тоа дали ќе одлучите да се одите или не, дали има можности тука, мислам дека и тоа го опфатив, можности постојат ако се игрирате и дури може би полесно затоа што сме мала земја, полесно доаѓате до контакти, полесно ги вршите работите. Така што јас сум секогаш да гледаме позитивно на работите и да биде на општеството што ги менува работите и да пробаме да придонесеме тука. Мене никој не ме прашува, ќе го задржам моето мислење. Микрофон. Патува микрофонот. Поздрав до сите што не гледаат на Facebook и вие во холот. Поели. Оп, не те слушам. Викај, бе. Добре. Здраво на сите. Имаме едно општо прашање до сите. Сите горе доле кажавте дека сте се соочили со некои неправди, посебно докторот Слободан, ако не се лажам за името, ако не го сгрешам.
кога сте се соочили трипати со неуспех во однос на стипендиите. Што во тие моменти, како да ги пребродиме тие моменти, за да не ви дојде некојаш, некоја мисла, па добро, зашто го правам ова, кога гледам дека се е со врски или се е политички, како да ги пребродиме тие моменти? Јас сум по мајка Прилепченица, Прилепскиот инат е многу познат. Наистина, мене ми беше тоа предизвик. Секогаш, и ден денеска, иако јас сум при, мислам, тој зенит на мојата кариера, секогаш кога нешто не ми оди, јас денеска, пак ќе направе на денес. Значи, веќе, по почетокот успесите што ги постигнува човек и надминува неуспесите. Во нашата професија, кај хирурзите има тумор, оперираш ли излечен, не излечен, тоа е тоа. И тоа кај нас има 1% на пациенти кои нема да останат. Во почетокот, оние што успесите, ќе ги надминат неуспесите, ние сме сите средни, целата моја екипа, јас посебно. Како поминува времето, успесите не ми причинуваат никакво, барем не толково задоволство како порано. Веќе ми се предизвик неуспесите, зашто ќе одредена пациентка неуспева, што треба да направам ново, каде да размислам, што да правам. Така да тоа мене ми е секогаш предизвик, паш неуспесите. Исто се случува и исто оние што остават сопки, тоа ми е уште поголем предизвик. Така е и целата моја кариера. Тука има едно, меѓувреме таму само да знаеме да нема, има и тука кај првиот ред, привилегираниот ред. Здраво. Да прашам на прашање. Обкружен сум цело време со негативни луѓе, со луѓе кои шират, не знам, негативни, кои не ќе да напредуваат, значи не чувствуваат никаква желба или нешто за напредок. Како успеавте вие како лидери на тимови да ги мотивирате овие луѓе да ти си окружен со такви луѓе. За сите што не знаат, а сите не знаат, овој монтажерот не е да не е. Значи, јас га почнам оваа приказна со асистиран репродукција in vitro, бебе од епрувета, нели ние бевме тројца. Јас, еден ембриолог, една сестра. Сега сме околу 30 души одделение. Тука сме ние 5 гинеколози, субспециалисти, 4 ембриолози, 4 биолози, андролози, 10 сестри, 3 болничарки, 2 девојки на пултот во администрација. Значи, јас ги знам сите. Ги знам семејства, разговарам со нив не, и поединачно. Доа ја еден сат порано на работа да видам дали има со нив, они почнуваат порано. Со секоја поединачно, знам како им се играат децата, кои проблем го имаат децата. Значи, мотивацијата е само во разговорот и поддршка. Многу пати, ако сум можел, сум помогнал и материјално. Меѓутоа, најважно од све, и јас сум единственото одделение кај мене што ни една сестра не напушти. Они мислите дека тоа е идеална атмосфера, напротив, тоа се такви караници меѓу себе, некогаш тоа е искрив за прва. Е сега тоа треба човек да го изменачира како што треба. Само разговор и на некој начин да станете член од семејство, да ги знаете сите нивни мани, сите доблести. Еве, јас на жаре ќе му дам совет како да го мотивира, ама сега тук е за јавност. Ние сме една голяма фамилија, многу се сакаме и се почитуваме и се цениме еден со друг во група. А како се задржува мотивацијата, еден од главните и први проблеми е да се најде квалитетен кадар, а вториот проблем на светот е како да се задржи или ретеншн. Пак ја кажам со train your brain и храната во мозокот, значи нормално дека треба да читате што е прво и основно како да се задржат луѓето, како да се мотивираат. Второ, ако ја работите со пасија, ќе ви доаѓа природно да правите работи за луѓето, ако си ги сакате. Значи, дел од работите се дека кај нас сакаме сите да се чувствуваат дел од компанијата, дека придонесуваат кон тоа. Организираме на различни активности, надпревари, игри, тимбилдинзи. И многу е важно дека да добиете рекогнишен или работата да е препознаена. Значи, сите овие работи
Да, пријатели сме, логично, значи познаваме, знаеме некои работи за себе, ама би рекла дека е важно да се чувствуваат угодно на околина и ако доаѓаат луѓето со мераки на работа, тоа значи дека ние сме постигнале својата работа, они си го нашле местото кај што сакаат да работат и областта, за да работат со пасија. Утре со остава кој 10 сама, ќе те мотивираме. Прашање од правен факултет. Пошто се направи факултет, мораше некој да постави прашање од када, штом деканот не праша нешто. Чест ми е што сум денес кај мојот поранешен студент Жаре, беше многу активен на вежби и немаше како да реда да би јас да научам нешто денес од него. Имам прашање до сите вас, освен до Жаре, пошто него сум испитал и на колку ми не испитал. До менеджерката на група, која книга би можела да ми ја препорача да ја прочитаме, до докторот кој филм да го погледнеме и до Кики, кои се трендовите за мажите во однос на боите годизани. Да не звучам сега како воркохолик, а сум. Де реално читам доста професионални книги. Последни што ги имам прочитана се Hooked и Gamification, односно Hooked, како да креирате производи и продукти на кои што ќе се навлечат потрошувачите. Gamification е нов тренд за кој што го обработував од мојот докторски труд и за кој што во која наоѓам време читам. И аудиобукс слушам, а последно што не е толку професионално ме стала ме печаток е Мариса Майрен, The Fight to Save Yahoo, или нејзината приказна менеджерска за како да ја спаси компанијата, не е толку професионална, значи пак е малце бизнес приказна, така што, ете, тие би ги кажала моја таза што ми се последнава година, ко препораки. Јас и ден денеска сум филмофил, многу често гледам и посебно сега повеќе сакам и серии, редовно гледам серии. Се разбира најмногу ми сакам европските, скандинавските серии, сум одушевен, овие новиве криминалистички серии се фасцинантни. Се разбира, Поливот веќе не е тоа што е, гледате што кој се победува последните, кој добива Оскар, тоа се сега љубови, тоа ме ја истополни, па тоа ме ја животни, тоа ме ја, не знам, ај последниот што сака да кажа, кој ма немам. Али во секој случај многу сакам од време на време да погледам некој од тие стари филмови, филм Ноар или некој филм со Хемфри Богарт, така. Тоа. Трендовите за мажи, така? Иако сум во модата, но никогаш не сум ги пратила модните трендови, но еве ќе кажам на кратко, ролка, каки од дело Сомоцко, исто такви панталони и кафеави контури. Бидејќи ова беше последното прашање, толку ни е времето, имам уште нешто дека за крај. Би сакал, додека се враќа на своите места, уште еднаш за финален пат да ги поздравиме Нина Ангеловска, Петро Гудовска и Катарина Ивановска. И благодариме. Сега треба да отидете додека влечеме тука, значи треба академска книга, фактички двајца од вас да си добија 3000 денари ваучер за академска книга, додека го правиме тоа, одете извадете си и мобилните mrdnisoprst.mk, одете значи на mrdnisoprst.mk и има кратко 3-4 прашања околу настанов, одговорете и многу ќе ни значи, многу ќе му значи на Гјоко Преце, тоа е овој господин тука. Мрдnisoprst.mk, а јас во меѓувреме ќе видиме кој ќе биде првиот. Ево, овој тука. Ти сакаш да си лото девојка? Еве, јас се еден тие. Затоа се вратим во Македонија. Шубаво име. Војдан Трајановски. И Ванеса Василевска. Тука се. Ајде! Добро. Војдан и Ванеса, значи. Еве ти ги господине, во ученици. Војдан и Ванеса, еве ти така. Ќе ги дојдеме да се поклониме заедно.
кога ќе имам ваква чест друг пат? А, и ти дојде, и ти со нас да се бидам. Значи, чека, видам само дали толку е. А, не било толку. Да, сега одиме на мало освежување и дружење тука веднаш после амфитеатро. Ви благодариме што бевте тука, ги цениме вашите импресии на мрдње со прст точка мрка. И се гледаме на следниот настав во Тетово Гјоко, така ли? Така е. Аплоз, чао!